Ве поздравувам и денеска во живо со Фактор Здравје, емисија која што ќе ви понуди нова тема, нов гостин и нова можност заедно да комуницираме. Денеска во центарот на вниманието ќе биде дебелото црево, кое што како орган е дел од дигестивниот или системот за варење во човековото тело, долго е околу 1,5 метар и се надоврзува на тенкото црево, кое што анатомски продолжува во три дела: дебелото црево, односно слепо црево, колон и ректум. Зборувам за дебелото црево бидејќи денешната тема е поврзана токму со него. Односно, конкретно ќе зборуваме за полипи на дебелото црево. А пред да ви го представам гостинот, разговорот и контактот со вас, дозволете ми и денеска да ве подсетам на G132 Plus Natural, кој што е најсилниот антиоксидант, јапонска единствена природна формула, која што ви овозможува здрав живот и во овие летни месеци. Знаете дека G132 Plus Natural е достапен во сите аптеки низ државава по цена од 1100 денари, колку што чини една 15-дневна терапија достапна во блистер. И она што е важно да се нагласи дека G132 Plus Natural е подкрепа на вашата медикаментозна терапија, но можете да го пиете и во превентивни цели во текот на целата година. G-Kids ви го најавува новиот хит «Ова не е шега, ова не е виц». G-Kids. ABCDG, попрашат се деца, болестите од това се плашат. По-добро вратило, по-силно очка, имунитетот ке е силен, као само рече. Дуки са продуктот, здрави резултатот, ке ти даде си сила да продолжи по пато. Ова не е шега, ова не е виц, за сите деца, пите G-Kids. За силен имунитет, за здраво детство, G-Kids. Имав син 2 предизвикан од вирусот HPV. Информациите што ги добив велеа дека син 2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант G132 плюс натурал со објаснување дека вирусите во кои што спаѓа и HPV вирусот се уништуваат со антиоксиданси. После тримесечна терапија на антиоксидансот G132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе син. Денес се чувствувам здраво, имунитетот ми е во подобра ситуација, а стресот го контролирам. Сето тоа благодарение на G132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Уште еднаш ве поздравувам во името на екипата на Фактор Здравје во ова ново продолжение, каде како тема ви ја нудиме полипи на дебелото црево, тема која што денеска ќе обработиме со уште еден гостин кој што секојдневно во својата пракса ги третира овие проблеми. И оно што е клучно денеска да објасниме е кога овие бенигни промени преминуваат во канцерозни или канцери, бидејќи канцерот или ракот на дебелото црево според светските статистики е на третото место кај женската, односно машката популација по честота. Но дозволете ми првенствено да ви го представам гостинот со кого денеска ќе разговараме. Тоа е доктор Арбен Карпузи, специјалист по општа хирургија од одделот за општа и ургентна хирургија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември во Скопје. Добар ден, доктор Карпузи, и добро дојдовте во Фактор Здравје. Добар ден, ние. Благодарам што прифативте поканата. Благодарам за поканата. Убаво е да се биде повторно кај вас во вашето студио. Драго ми е и што ќе зборуваме за една многу честа појава. Полипите на дебелото црево се многу чести, иако можеби ќе повозрасната категорија на пациенти, една, но да,
патологија, да, и тема која што секојдневно ја среќавате, имате во вашата пракса, па пред да проговориме подетално, прво од ваш стручен аспект да ја дефинираме, што представуваат полипите на дебело црево? Да, можеме да кажеме дека ова е една тема која што ќе допре до многу нели наши пациенти кои што ги имаме скоро секојдневно, значи во нашата амбуланта. Се работи значи за полипи на дебело црево, да ги дефинираме. Полип представува секоја маса која што се проектира во луменот на некој шуплив орган. Дали е тоа жолчно кесе, мочен меур или дебелото црево во нашиот случај, секоја маса која што е во луменот на таков орган се вика полип. Значи тоа е дијагнозата и дефиницијата што ќе утврдува. Да, точно, да. Значи во во форма на петелка може да биде полип или може да биде на поширока основа. Значи тоа е првичната поделба. Значи може да бидат педункуларни или на поширока основа. Сега она што е интересно полип, да повелете. Полипите се значи почесто се појавуваат значи над 50 годишна возраст, значи офаќа значи повозрастна популација над 50 години. Малце се почесто се појавуваат кај машка значи популација и кај бела раса. Според некои бројки некаде околу 25 до 30% од општата популација над 60 години имат полипи на дебело црево при колоноскопски преглед. Значи тоа е една дијагностичка постапка со која што се откриваат овие полипи, меѓутоа за таа може малце покасно да разбориме. Сега може да објасниме кои се факторите кои што влијаат да се предизвик или да дојде до појава на полипи. Предиспозиција е многу битна, освен тоа возраста. Некои други навики, како што е пушење цигари, алкохол, телесната тежина, значи кај пациенти со прекумерна телесна тежина се појавуваат почесто. Така да тоа се тие основни ризик фактори кои што се битни за појавување на оваа болест. Кога зборуваме за полипите на дебелото црево, како оди развојот или фазите, дали акутно се случува преку ноќ да се појави тој полип или треба одредено време за да тој настане? Не, треба одредено време да настане. И сега можеме да кажеме дека во 90% овај тие се значи тоа се полипи кои што немаат потенцијал да преминат во карцином. И тоа се хиперпластични полипи. Тоа е првичната поделба. Освен тие, во 10% се уваат поинакви полипи кои што се кои што имаат потенцијал да преминат значи во карцином на дебело црево. Еве можете видите овде на слика. Значи уведен полип сигурно како полип, изгледа, да, кој што е на петелка. И ова е аденоматозен полип кој што има потенцијал да овај премине во карцином на дебело црево. Ова дека сега еден приказ можеме да кажеме како се отстрануваат овие полипи со помош на колоноскопија и со помош на екцизија со жица. Тоа е постапка за отстранување на полипи. Овде е еден слайд каде што се гледа повеќе полипи значи, на едно место, мултипла полипоза. Се работи за една фамилиарна аденоматозна полипоза. И во однос значи, на овие полипи кои што имат тој потенцијал да преминат значи, во карцином на дебело црево, можеме да кажеме дека просечно време трајање на преминување од полип во карцином на дебело црево е околу 10 години. Значи од тие 10% веднаш, полипи што не сите полипи, значи од тие 10%, од нив 10% преминуваат во карцином за време значи од 5, 10, 15 години, просечно 10 години. Пред да проговориме и детално да објасниме како се дијагностицираат, третираат и како фазата, она што велите да не преминат во канцерозни, да објасниме дали формирањето на еден полип ја следи болката, клиничката слика или манифестацијата, чувствува ли човек или пациент нешто? Најчесто пациентот нема никаков симптом, значи во 95% случаите се асимптоматски. Можните симптоми се крварење преку дебело црево, преку анус, кое што е најчесто во вид на свежа крв, темно, светло, црвена. Може да биде акутно крварење, ако е поголем полип, или може да биде значи, крварење кое што трае со време, и пациентот има анемија поради тоа крварење. Другите симптоми може да бидат диареја, значи проливести столици, понекогаш и присутство на слуз во столица, а понекогаш и обстипација.
Доколку полипот е малце поголем, може да се, значи, да се случи една компликација, значи да дојде до илеус, односно тој полип комплетно да го обструира, значи дебелото црево и да дојде до така наречен преплет на црева. Како што народски се вели. Како народски се вели, да. Тоа се можните компликации и најбитната можна компликација е со тек на време да премине во карцином на дебело црево. И затоа е потребна, значи, правилна дијагноза и отстранување на не на секој полип. Полип кој што е помало од 1 центиметар, обично нема таков потенцијал. Секој полип кој што е над 10 милиметри е или индикација или 1 центиметар е индикација за отстранување. Рековте дека најчесто 95% чинам дека тоа беше податокот, 95% од полипите асимптоматски. Како тогаш се откриваат? Како вие лекарите комуницирате со пациентите за дали еден обичен преглед или една анамнеза, што всушност ви дава до значење дека се работи за полип? Тука не ни е многу битно, пошто нели пациентот нема никакви тегоби. Одредени симптоми веќе, значи, односно да. Знаци укажуваат, еве, значи, како што ги напројавте. Тука се работи за примарна превенција, односно на секундарна превенција, односно скрининг на појава на полипи, кои што се прекурсори за карцином на дебело црево. Така да кај популација која што нема некои изразени ризик фактори и на возраст над 50 години се советува да се направи прва колоноскопија. Значи, кај пациент кој што има над 50 години, а нема никакви тегоби, препорачливо е, значи, во тој момент да се направи првична колоноскопија. И со таа колоноскопија, како скрининг, може да се откријат евентуални промени на дебелото црево. Потоа се повторува на 5 или 10 години. Значи, тоа е скрининг за полипи и карциноми на дебелото црево. Кај пациенти кои што немаат никаква симптоматологија. Што е со оние кои што имаат или оние кои што имаат, како што рековте, семена анамнеза или оптовареност, генетска предиспозиција? Да, кај нив може да се направи порано. Да, кај порано. Може и на 30 годишна возраст, на 40 годишна возраст и да се повторуваат почесто. Постојат одредени, еве како што видовме овдека на овој слайд, каде што беа повеќе од 10-15 полипи, значи на еден дел од дебелото црево, постојат некои синдроми, да речам, као, например, ФАП, каде што ФАПот е, усвари, едно генетско пореметување, каде што постои во дебелото црево присутство на повеќе од 100 полипи, и кај тие пациенти, односно кај, да речеме, кај близки нивни, треба да се направи можеби дури на 15 годишна возраст првична колоноскопија. Значи уште толку рано. Да, толку рано и тие морат да, значи, тоа е да се следат, а кај оваа болест некаде на 45 години, 50 години, сите овие полипи, односно еден од нив 100% ќе премине во карцином на дебело црево. Така да ќе мора на крај тој пациент да се оперира, да се отстрани комплетно дебелото црево, постои поради тој се прави ризик, толку рано, да. Да, поради тој ризик кој што кај овие пациенти е 100%. За кратко, така, сакам да ве представам уште еднаш доктор Арбен Карпузи, специјалист по општа хирургија, денешен гостин во Фактор здравје. Тој е инаку специјалист по општа хирургија и со него денеска ви ја презентираме темата полипи на дебело црево, тема која што исто така сте добродојдени и вие да ја разработите, односно да ја обработите од ваш аспект, да поставите прашање на 6091924 и 6091925. Споменавте дека полипите на дебелото црево најчесто се асимптоматски. Па како тогаш тече дијагнозата, што како процедура, освен овие превентивни или скрининзи кои што кај оптоварени пациенти со семена историја ги правите порано, што друго имате на располагање? Па значи имаме овај тест, значи тест на окултно крварење, кој што се прави кај пациенти кои што имаат над 50 години, кои што немаат оптовареност, потоа оди колоноскопија, виртуелна колоноскопија и иригографија. Тоа е испитување со бариум контраст, снимка на дебело црево, каде што исто може да се откријат овие промени. Може не промени кои што се помали од 2-3 милиметри, ама кои што се поголеми од 2-3 милиметри може да се откријат со иригографија. Што е со оние полипи, рековте, да повелете? Меѓутоа, првичната, таа главна
диагностичка процедура е колоноскопија. И она е најбитна. И во скринингот, и во дијагнозата, и терапевски би требало да послужи она као метода за отстранување на овие полипи. Mm-hmm. Рековте дека до 10 милиметри или 1 сантиметар, ако е голем полипот, се не се отстранува, односно так, само го следите? Ако е помало од 1 сантиметар, обично би требало да се следи. Mm-hmm. Ако е поголем... До кога се следи? Додека следи... не... се следи, например, после 12 месеци или 2 години се прави повторна колоноскопија. Mm-hmm. После 5 години повторна, ако нема никаква промена, се остава, ако е помало од 1 сантиметар. Значи не причини не прави никој проблем. Да, најчесто она не е преканцероза. Ако е поголема од 1 сантиметар, има поголема можност, значи, за да премине во карцином. При колоноскопија може да се направи и биопсија и треба да се направи, да се зема, значи, парче ткиво, да се види за каков полип станува збор и дали има клетки кои што се прекурсори на карцином на дебело црево. Mm-hmm. И секој полип над 10 мм би требало да се отстрани. Ако е полип над 2 сантиметри, во тие случаи дури во 50% тие ќе преминат во карцином на дебело црево. Значи, битна е големината на полипот, е доста битна. Mm-hmm. И обликот. Тие што се на петелка имат помал потенцијал за преминување во карцином на дебело црево, додека тие што се на широка основа, тие што се на широка основа имаат поголем потенцијал. Тие што се на петелка, помал потенцијал. Да, значи помало површина, помал потенцијал. Право пропорционално. Да го слушнеме првото јавување. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, господјо, со ваше прашање? Па, јас подолго време имам проблеми со дебело црево и прво почна со дивертикули. Од левата страна на дебелото црево, после се појави и на десната, на почетокот на дебелото црево. Меѓутоа, сега со снимање инцидентно на карлицата, имам проблеми со коски, открив полип, односно ми открија рентгенолозите, на дворешен полип, од десната страна, некој 3-4 сантиметра. А од левата страна, бел полип, може да е сантиметар као джамлија. И тоа не ми е јасно као камен полип. Прв пат слушам, оти сум лаик, не сум медицинско лице. Mm-hmm. Што би требало да направам, осим што внимавам на храна, немам застој, евакуација нормална, али од време на време ми се случува да имам као уклештување од таа лева страна, кај што е поголемиот полип. Mm-hmm. Дали ова доволно за одговор? Па да речеме дека доволно малце. Да, и уште едно јавување имаме, докторе. Може. Благодарам, господјо, за вашето јавување. Повелете и до следното јавување, посакувам добар ден. Добар ден. Добар ден, господјо. Го поздравувам докторот и вас во студиото. Едно прашање, спомнавте дека наследно има оптеретување генетски кога некој од семејството имал или има полип, односно так, карцином понатака од полипот. Ме интересира кои се препораките, кои изследувања и кога би ги направиле потенцијално ризичните роднини на таквите луѓе. Да, ви благодарам. Што е најдобро да се направи во случај да некој има во прво или во второ колено случај на карцином на дебело црево кој произлегува од полип. Mm-hmm. Благодарам ви за вашето јавување. Доктор Карпузи, ќе одмориме со вториот блок реклами и веднаш потоа ќе се вратиме со одговорот на првите две јавувања, а во продолжение ве очекуваме и вие да ја збогатите фактор здравје и да дадете придонес со вашите јавувања. Медика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Г132 плюс натурал ми го смени животот. Еве и зошто. Мокрев често. Особено ноќе станував по неколку пати. Најмногу ме плашеа болките и ургентниот нагон за мокрење. Бев под целосна лекарска контрола. Лекарот предложи терапија и доколку нема подобрување, операција. Но за среќа ми предложи заедно со лековите да го користам Г132 плюс натурал зелено пакување. Секој утро, пред доручек, земав по една капсула Г и по извесен период почувствував голем напредок. Го решив проблемот со простатата. Болките престанаа, мокрењето се стабилизира. Сега се чувствувам здраво и редовно го конзумирам Г, зашто знам, Г132 плюс натурал ми го смени животот.
За да го избегнете оксидативниот стрес и да го подигнете имунолошкиот систем, за да се заштитите од преку 100 хронични заболувања и да го спречите напредувањето на слободните радикали кои се главни причинители на тешки заболувања, користете Г132+, една капсула пред доручек и пред вас имате сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна еходиагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Гекидс ви го најавува новиот хит. Ова не е шега, ова не е виц. Е-е. Аха, аха. Е-е-е-е. Гекидс. АБЦДЕ. Попраша се деца, болестите од ова се плашат. Подобро вратило посилно очка, имунитетот ке е силен као само речет. Гекидса продуктот, здрави резултатот. Ке ти даде се сила да продолжи по пато. Ова не е шега, ова не е виц. За сите деца, пите Гекидс. За силен имунитет, за здраво детство. Гекидс. Полепи на дебело црево е денешната тема во Фактор здравје, која што ви ја представуваме преку гостувањето на доктор Арбен Карпузи, специјалист по обшта хирургија од одделот за обшта и ургентна хирургија во градската обшта болница 8 септември во Скопје. И докторе, повелете на првите две јавувања да одговорите, ќе можеме на првата градачка да ја одговориме. Малце околу дијагнозата не ми е баш јасно или точна, пошто или имате дивертикули или имате полип, или ги имате и двете. Полип да расте, значи, од надворешната страна, тоа не е полип, тоа е или дивертикул или некоја туморозна формација, така да, веројатно, дијагнозата би требало да се уточни дали со повторна колоноскопија и ерографија или дури и компјутеризирана томографија на абдомен. Може да ја уточниме дијагнозата, па потоа да видиме што понатаму. Доколку нема компликација, а е дивертикулоза, нема крварање, нема перфорација, нема проливести столици, не е предмет на хирушка интервенција. Така да, меѓутоа би требало да се уточни таа дијагноза. Добро. И втората гледачка, односно втората гледачка, да, превентива, да, кога има генетско обтварување, порано се прават скрининзи, да речеме, доколку кај првроднина е откриен карцином на дебело црево на 35 годишна возраст. Неговиот прв роднина треба на 30 години, 5 години порано, да направи прва колоноскопија и прв тест за фекално окултно крварење. Па понатаму да се следи на секои 5, може би 2 или 3 години. И второто, треба да се направи генетско испитување, да се открие дали кај тој пациент, кај таа особа, постои некоја генетска мутација. Тој е најчесто АПЦ генот, да не мораме да навлегуваме во тоа. Во детали, да. Меѓутоа, првата колоноскопија се прави 5 години од пред, значи, току кај прв роднина е откриен на 40 години или на 35, 5 години порано се прави. Треба се направи прва скрининг колоноскопија. Благодарам за првите два јавувања и одговори, а добре дојди до следното, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден, господине, добро дојдовте и вие во Фактор здравје. Повелете со прашање. Го поздравам гостинот. Сакам да прашам, болница е он во Карпуш 8 септември или во Тентар? Да, во Карпуш, значи поранешна војна болница, за да нема забуна. Така е полесно. Да. Е, да кажеме, болки околу пупакот се јавуваат. Шеста столица редовна. Така да ми каже зашто може да се работи. И освен да кажеме која е процедурата за да се дојде до кај него и да се провери ова. Така,
Тоа е доволно. Добро, благодарам за јавувањето. Кажавме дека во 8 септември ординирате и професионално работите преку претпоставувам матичниот лекар. Да, преку мој термин може да закажете преглед, а во однос на оваа проблематика, симптоми би требало пациентот да дојде на преглед. Веројатно не станува збор за некоја болест на дебелок црево. Околу папок може има умбиликална хернија или може некој друго заболување, тоа треба да дојде на преглед, вака без физикален преглед не би можел да кажам ништо понатаму. Добро, го патуваме. Меѓутоа, веројатно нема, значи, некоја поврзаност со болест на дебело црево. Можам да кажам. Вака некоја проценка, да. Приближно благодарам до вашето јавување и до вас, а добре дојдете до следното јавување, повелете. Ало, дали сте на линија? Ало? Да, ве слушаме, господјо. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата. Ви благодарам многу. Јас имам полипи на дебелото срево од 0,2 милиметри, а на крајот на анусот имав од 2 сантиметри. Го оперисав, полипектомија ми направија и добро ми беше. Сега добро, на контрола одам повеќе пати редовно, немам ништо, никакви. На колку време ве молам се прави колоноскопија после операцијата? Да. Благодарам за вашето прашање. И ова може само да го поврзаме со моето следно прашање, кога хирушки се интервенира? Да, значи полип што е над 1 цм, полип што карвари, се отстранува најчесто колоноскопски, видовме и приказна слика, доколку е повалена широка основа, понекогаш не може да се отстрани колоноскопски, така да мора оперативно да се отстрани, дали класично или лапароскопски. Кај пациентката, која ще не кажа дека е близко до анусот, може и трансанално да се отстрани тој полип и веројатно така и е отстранет. При колоноскопско отстранување на полипи можни се две компликации кои што се уваат многу редко, 0,2 до 0,3%, тоа е крварење од местото на полипот и евентуално перфорација, значи на дебелото црево со тифозен перитонит кој што е малце посериозна компликација. Првата колоноскопија после полипектомија се прави доколку нема компликации после 12 месеци. После една година, значи? После една година. Доколку е се во ред, потоа се прави после 5 години повторна колоноскопија. Значи, 10 години. Да, пациенти се поредко доаѓаат на контрола, да речем, кога веќе се прави таа полипектомија. Тоа се зависи, тој полип треба да се препрати на патолошка анализа, на хистопатолошка анализа и во однос на тој наод, доколку се работи за карцином во тој полип, тогаш треба да се направи порадикална операција. И пациентка, друге третман, сигурно. Да, друге третман. Овде кај веројатно се работи за полип кој што не преминал во карцином на дебело црево. Првата колоноскопија се прави 12 месеци после полипектомијата, па понатаму после 5 или евентално 10 години повторна колоноскопија. Благодарам и за овој одговор, а добре дојдете, посакувам и за следното јавување, повелете. Ало? Ало, добар ден, господине. Добар ден. Одлично ве слушаме, добро дојдовте и вие. Поздрав до доктора и до вас. Ви благодарам. Од кого се овие поздрави, ако сакате да се представите? Ние сме од Радовиш. Добро. И сакам да го питам докторо. Јас десна и целака на колоноскопија. И ми се појави на 35 сантима, немаше повеќе, не одеше колоноскопијата. И после десна операција. И во тај момент, кога му оперира, после како некој препред црева, наводно се добив, и повтор пат ме правија. И ми извади стома. И имам многу, дали е тоа нормално, имам многу проливи со стомата. Пред тоа немах крв, немаше крв никаква пред тоа. Да. Благодарам за вашето јавување, господине. Благодарам. И поздрав до Радовиш, еве го вашиот одговор. Можеме да напреднадеме, веројатно се тука станува збор за карцином на дебело црево, претпоставувам на 35 см, понатаму колоноскопски не може да отидат, претпоставувам за дека станува збор за тоа. Нормална компликација е или успред трева, која што се случува после вакви операции. Тој го споменавте во првиот дел од емисијата. Една компликација која што може не очекувано, меѓутоа се случува. Ние не очекуваме, ама знае да се случи. Стомата е извадена, која што е правилна процедура. Сега зависи на кое ниво е. Дали е на почетниот дел на дебелото црево, во овој случај врата е некаде на дисталниот дел. Може не би требало да имал толку проливести столици,
Тоа као компликација е очекувана, е веќе кажеме. И пациентот би требало да дојде на контрола кај хирургот или кај нас во наша установа, на една контрола да се види таа стома дали е, она е функционална, меѓутоа дали таа стома има некоја компликација или не, евентуално тоа. Меѓутоа како процедура е процедура која што е коректна за таква компликација, предпоставувам. Да. Благодарам и за вашето јавување. Повторно имаме гледач или гледачка, ќе откриеме, повелете? Ало, добар ден. Дали ме слушате, повелете, во програма сте? Да, ве слушаме, господине. Вака, сега. Само малку погласно, ако може да зборувате. Вака, прво благодарност до целата екипа на сите доктори што ми ја извршија операцијата. Јас сум бивши спортиста, кој што имаше рак на дебелото сребо и се рачува дека е малиген втор степен. Се, ја не се разбирам многу во таа медицина. Меѓутоа, веќе 4,5 години сум во кондициона состојба. Значи, можам дури да играм фудбал. Добро, драго ни е што вакви вести слушаме. Еве, може и вашата приказка во живо да ни раскажете во Фактор Здравје, да оставите ваш контакт во режијата и да ве поканиме да ни гостувате, господине. Ова само потврдува дека 8 септември и тимот на вашите колеги и вие вклучително сте дел од здравствениот систем нормално, но и неслучајно сте најдобра болница за минатата година во државава. Така сме, да. Да. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден. Повелете уште еднаш, телефонските броеви ги имате на вашите мали екрани. Доктор Арбен Карпузи, специјалист по обшта хирургија, денеска е ваш и само ваш гостин на темата која што веќе е на вашите екрани, насловена полипи на дебелото црево. И доктор Карпузи, уште еднаш да дадеме аспект, оние 10% так, од 10 лошите се да аденоматозни кои што имаат потенцијал да преминат во кајсон на дебело црево, од нив 10% преминуваат и најчесто за период од 10 години. Ето така полесно да. Кои се тие кои што преминуваат уште еднаш да кажеме? Аденоматозни. Тозни. Добро. Так, рековте оние кои што се на поголема се... површина. Да. Не, они може да бидат и на поголема, и на помала, меѓутоа, ако се аденоматозни, според клетките хистопатолошкиот наод, сигурно. Тие се со малигни потенцијал. Тие што се на поширока основа имат поголем потенцијал, и тие што се поголеми од 1 см, а поготово поголеми од 2 см, имат уште поголем малигни потенцијал. Да, тие што се на петелка, ти имат помал потенцијал и тие се полесни за отстранување, за решавање. Така, да, така. За начинот на отстранување на овие канцерогени, односно, оние кои што имат потенцијал да малигнизираат, ќе оставиме простор после јавувањето да проговорите. Добар ден, повелете. Ало. Добар ден, господине. Ало, добар ден. Добар ден. Ве слушаме одлично, повелете со прашање. Ве поздравувам вас и докторот. Благодарам. Едно прашање до докторот, има полипи и со испитување ми најдоа канцер. Во ред. Ме оперира Санде началникот. После успешната операција добивме некој преплет црева и сега сум веќе 9 месеци мирен, добро се осеќам. Ме интересира кога ќе смеам да почна помалку да работам. А кога сте оперирани? Пред колку време се извинувам? Пред 9 месеци. Пред 9 месеци так. Оперирам, да. 1 октомври. Да, благодарам за прашањето и доктор Карпузи, уште едно ќе врземе во овој блок јавување. Добар ден, повелете. Ало, дали ме слушате? Добро, ако не сте на линија, ве поканувам уште еднаш да завртите, повелете. Не можем да дадем одговор на првиот пациент, пошто оперирам пред 9 месеци, апсолутно може да почне со секојдневна физичка активност и со редовни контроли на Институт за онкологија. Тоа е дефинитивно. Јасно. И да проговориме како тече лекувањето, што е со оние полипи кои што имаат малигна прогноза, односно по хистопатолошкиот наот е позитивен, односно така, да има таков потенцијал. Така, да речеме, станува збор за дисплазија, метаплазија, за карцинома инситу и за инвазивен карцином. Тие полипи се третират као карцином на дебело црево. Значи, фактички треба да се оперират. Не може во одредни случаи како карцинома in situ може да се отстранат колоноскопски, меѓутоа ако е проширен, значи кон делот од дебелото црево, тогаш треба да се оперира порадикално, значи треба хирушка интервенција. Значи радикална. Да, така. Да. Кај нас се прави и класична и лапароскопска. Имаме едно видео, можеби може да покажам. Да, тоа во позадина се врти, можеби може го видат гледачите. Да го видат на екранот. Така да треба да се отстрани дел од дебелото црево со лимфните јазли и да се направи спојка меѓу дебелото црево или во зависност кај
каде е полипот, кој е многу ниско доле, близко до анусот, тогаш пациентот ќе биде со стома. Да го слушнем, да, еве го тоа видео, ако сакате неколку аспекти и да ви напоменам, имаме гледачна линија што не чека. Да. Модерна хирургија денеска, која што и кај нас сега е во подем, така да и во нашата установа овие интервенции, да, ги принуваме може би поред, меѓутоа се почесто и почесто, се трудиме да го пратиме трендот. Mm-hmm. Дали овие пациенти кои што ги лекувате со карцином или рак на дебелото црево, со хирушката интервенција завршува третманот? Или следи радиотерапија, хемотерапија? После хирушката интервенција, препаратот се испраќа на патоистолошка анализа и во зависност од таа анализа се врши стеджинг, значи колку е проширен, значи тој карцином, дали има лимфни азли позитивни или нема, или нема позитивни, туморот, дали е во локалните слоеви на дебелото црево или само, например, во мукозата, во мускулниот слој, да речам. По зависност од стеджингот, пациентот оди на адјовантна понатамошна терапија на Институт за онкологија, која што се состои од евентуално хемотерапија и радиотерапија. Да го слушнеме и следното јавување. Повелете, добар ден. Ало. Ало, добар ден, господјо. Како се манифестира колитис и како се лечи, нали, лекови за него? Ја се извинувам, уште еднаш да повторите, не ве слушнавме? Како се манифестира колитис? Аха, за клиничката слика барате прашање, уште едно, уште еднаш да слушнеме јавување. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете со вашето прашање. Поздрав на гостино. Благодарам. Со столицата сум горе до добар, иако имам крварање, веројатно според мене се е од хемореите. Но оно што ме загрижува е, како си гледам попросто сега, по голема потреба почувам, ми требат неколку сати да се стабилизират тие трепти на што ми влегуват. Ако може доктор да ми помогли во ово. Дали го слушнавте? Па мислам дека слушнав така. Кога оди, да, по голема нужда, му треба и за време да се стабилизира сега малце. Сакате на господинот или господјата, на господјата за клиничката или на крај може обично асимптоматска никаков симптом или евентуално крварење, присуство на проливе со столици и остипација и понекогаш нели или устна состојба препатна треба. Најчесто никакви симптоми, тоа го кажавме. И на господинот да му одговориме. Да му одговориме, да, дека дефинитивно треба да дојде на преглед, да видиме дали станува збор за хемориди или нешто друго се крие во таа позадина. И за крај на овој разговор, да сакавте уште нешто да кажете, да не ве прекинам? Не, во однос на пациентот. Да, оно што сакав да го потенцираме уште еднаш, дека полипите на дебелото црево најчесто се асимптоматски, не даваат одредена клиничка слика, на што треба да се внимава, што е она што како крај или порака можете уште еднаш да го упатите до гледачите. Така, треба се внимава на исхрана, значи се конзумираат помалку мрсна храна, да не се конзумира алкохол во прекомерни количини. Цигари, рекохте? Цигари, апсолутно, да. И да се контролира телесната тежина. Тоа се тие фактори кои што можеме ние да ги контролираме. Mm-hmm. Генетската предиспозиција е вродена. Не можеме да ја контролираме. Да. Евентуално, употреба на фолна киселина, според некои студии, укажува дека ја намалува инциденцијата на полипите. Употреба на аспирин, ацетил салицилна киселина, исто така, според некои студии, ја намалува инциденцијата на полипите. И употреба на препарати на калциум, да речеме, како превенција. И оно што го кажавте, семено товарените лица треба порано да прават колоноскопија како тест, или скрининг. Да. Тест на околно проварање и колоноскопија. Да, ви благодарам много за овие стручни совети кои што ги доделивте и практични би рекол. И поздрав до следно некоја ваше гостување во Фактор Здраве. Благодарам уште еднаш. Благодарам, ми беше задоволство што денес се дружевме и што имавме можност со вас заедно се разбира да ја збогатиме Фактор Здраве преку вашите јавувања, а за полипите во дебелото црево или сето она што се однесува на абдоминалната хирургија, можете да се советувате и да закажете термин кај доктор Арбен Карпузи, специјалист по општа хирургија во градската општа болница 8 септември во Скопје. Ви благодарам за вниманието и се гледаме утре на исто место и во исто време. До тогаш пријатно.